Почитувани, по СДСМ и Општина Струмица и самиот Зоран Заев потврди дека Зоран како градоначалник продал земјиште на кое сега гради неговиот брат Вице Заев. Во оваа шема нема случајности. Вчера објавивме дека Зоран Заев, од позицијата градоначалник на Општина Струмица, продал атрактивно градежно земјиште со површина од околу 18,5 метри квадратни на лицето Сашо Брндевски. Брндевски, кој како физичко лице го купува плацот за 700.000 евра, не е случајно. Тој е бизнис партнер на Вице Заев, брат на Зоран Заев, во една друга компанија, Сара Инженеринг. Значи, лицето на кое Заев продава земјиште е заеднички бизнис партнер со неговиот брат. Бизнис пајташот на Вице, Сашко Брндевски, на 29.12.2014 година, или два дена пред Нова година, платил 700.000 евра за една парцела наменета за изградба на колективно домување, за потоа, во 2016 година, истиот Брндевски да склучи договор за пренесување на правото на градење на фирмите Total Engineering и Јаде Пелагонија Струмица. Овие две фирми се добро познати на јавноста како дел од картелот и кланот на Заеви. Првата, Total Engineering, е во сопственост на братот Вице Заев, а во втората, Ада Пелагонија Струмица, братучедот Трајче Заев бил член на управниот одбор во времето кога е склучен овој бизнис. Вистинското прашање е од каде му се 700.000 евра на Брндевски, кој туку така ги платил во кеш за оваа атрактивна локација. Да биде скандалот поголем, Брндевски им отстапува на фирмите на Заеви голем дел од парцелата за само еден стан од 40 метри квадратни, иако на тоа место се предвидува да се изгради зграда со нето површина од речиси 7000 метри квадратни. Замислете да отстапите парцела на која ќе никне огромна зграда за само еден еднособен стан. Значи, давате парцела за цела зграда за еден стан од 40 метри квадратни. Ова нема никаква бизнис логика, ама затоа има логика во математиките на Заеви. Токму оваа логика фрла сомнеж дека бизнис партнерот на Вице Заев, Сашко Брндевски, е само параванот за кој се кријат бизнис интересите на картелот на власт. Улогата на Брндевски е да го маскира богатењето на Заеви. Ова е методот на кој Заеви докторираа во Струмица. Зоран продава, некој бизнис пајташ на Заеви купува, Зоран дава дозвола за градење, а потоа парцелата багателно се препродава на Вицето и на крајот Заеви добиваат зграда во вредност од неколку милиони евра. Вака расте нивната империја, која веќе како канцер метастазира во економијата на Република Македонија. Ви благодарам.